Почетоците на македонската драма и театар датираат од средината на 19. век, а тие се поврзани со дејноста на истакнатиот македонски преродбеник и просветител Јордан Хаџиконстантинов Џинот. Наоѓајќи се под влијанието на рационалистичките идеи на своето време и подржувајќи ги задоцнетите одгласи на неокласицизмот, Џинот уште од 1851 година во Цариградски вестник започна да ги објавува своите диалогизирани сценки, кои нешто подоцна и ти ги изведува со своите ученици. Со тоа Јордан Хаџиконстантинов Џинот ги постави темелите на нашиот текстуелен театар, кој ќе го доживее својот расцут на преодот помеѓу 19. и 20. век. Меѓутоа, независно од пионерската улога на Јордан Хаџиконстантинов Џинот, театарската традиција во Македонија е значително постара. Таа се потпира на античката драма и театар, кои пуштија длабоки корени на оваа наша почва и чиј благотворен повев допре и до Јордан Хаџиконстантинов Џинот, кој, како и скоро сите наши поистакнати преродбеници, беше грчки воспитаник. Затоа, зборувајќи за драмата и театарот во Македонија, мораме да се допреме токму до оваа пребогата античка традиција која екзистирала на почвата на денешна Македонија. Се наоѓаме во Стоби, водавна мртвиот антички град, расположен на утоката на река Црна, некогашен Ригон, во Вардар, познат под името Аксии. Изградбата на Стоби заправо започнува уште во 3. век пред нашата ера, а најверојатно по битката на Филип II Македонски со пеонците во 359 година пред нашата ера. По поразот на македонскиот крал Персеј во 168 година пред нашата ера, овие краишта се заземени од римјаните, со тоа што моќната тогаш Римска империја достигнува и до овие наши предели. Стоби тогаш е центар на третата провинција од Римската империја. Но својот најголем растеж Стоби го доживува како доцна римски град. За тоа сведочат многу откопини, како што се палатите кои што ги гледаме, како што се неколкуте ранохристијански базилики, градскиот плоштад, театар и многу други куќи за живење. Стоби има и бурна историја. Неговиот развиток немногу го спречуваат нападите на варварските племиња, како што се остроготите, а неговиот дефинитивен растеж ќе го завршат упадите на словенските племиња во 6. век, а посебно катастрофалниот земјотрес во 518 година, кој го разумува не само Стоби, туку и сите тогашни градови на оваа римска провинција. Изградбата на театарот во Стоби започнала во 2. век или во почетокот на 3. век. Жителите на Стоби, кои, ќе напоменам еден куриозитет, биле истовремено, имале статус истовремено на жители на Рим, почувствувале потреба по углед на метрополата, по углед на бројните театри во огромната Римска империја, да изградат театар и овде во својот град, каде што биле принудени да живеат и со векови. Тоа е, значи, римски театар, меѓутоа, по архитектура, по градба, тој спаѓа во типот на елинските театри. А тоа се гледа по распоредот на седиштата. Грците имале обичај да ги користат речињата и седиштата да ги вградуваат во нивната косина, додека римските театри се градени на рамен терен и значително попомпесно
одошто елинските театри. Овој театар, кој е откопан само едниот негов дел, имал тогаш над 7000 седишта. А неговите гледачи, истакнатите римски великодостојници и сите други кои живееле на овој простор, ги запишеле своите имиња на седиштата. Интересно е дека и грчките, и римските имиња се пишувани со грчки букви. Овој театар престанува да действува тогаш кога христијанската црква, а посебно источно православната, поведува атак против театарската уметност, означувајќи ја како езическа, како безбожна. Во еден период овој театар од својата дејност служел и како арена, борба на гладиатори, борба со животни, но тоа е во периодот кога веќе згаснува просперитетот на Стоби, а исто така и на сите други римски градишта во Македонија. Еве ја и сцената на овој театар. Таа е двокатно изградена фасада, потпрена со мермерни столбови. Тука се наоѓале и 5 врати, што е вообичаено за овој вид театри, од каде публиката влегувала во гледалиштето. Сцената пак се наоѓа на самиот долен дел, каде римските граѓани од Стоби имале можност да гледат најразлични изведби од карактеристични за овој период од римската театарска уметност. Своји театри имале и Скупи, сегашно Скопје, Хераклеа, сегашна Битола, но и Лихнида, односно Охрид, расположен убавото Лихнидско, тоа е Бело езеро. Се смета дека театарот во Охрид е изграден уште во првиот век. Бројноста на овие театри што биле изградени на теренот на денешна Македонија недвосмислено зборува за развиеноста на театарскиот живот и во овие оддалечени провинции на некогашната Римска империја. Но со распаѓањето на Римската империја, а уште повеќе со засилувањето моќта и влијанието на црквата, доаѓа и залезот на античкиот театар. Во 6 век и во Италија и во Византија не се забележливи повеќе неговите траги. Нешто подоцна него ќе го прифати и ќе го негува католичката црква на Запад, а кај нас, ако воопшто може да станува збор за театар, тој ќе се пресели и ќе екзистира на улицата, по селските собири, но ќе екзистира и на дворците на поделни наши феудални владетели. Меѓутоа, за активноста на овие народни забавувачи, односно како што тогаш се нарекувале свирци, играорци, певци, мечкари, куклари и слично, познати под општото име скомрахи, што по својата генеза значи комедијант или забавувач, не постојат други извори освен црковните. Тие најверојатно ги импровизирале своите состави, своите смешни игри на општо задоволство на гледачите, патувајќи од село в село, од собор на собор и задоволувајќи се со она што ќе им биде подарено. Но неписмени, бидејќи до нив не можела да стигне ова привилегија на повластените, тие не оставиле никакви траги зад себе. Гледајќи во нив синоним на севозможни зла, односно отстапување од строгите црковни канони, нив црквата ќе ги нарече деца на сатаната и ќе ги прогонува најжестоко, како што на удар ќе се најдат и народните верувања и обичаи, а исто така и народните обредни игри, како што кај нас се джамалите и русалиите, потоа бабарите, василичарите и други изведувачи на шеготни обредни игри. Црквата во нив ќе види продолжување на паганскиот култ, на безбожието, иако таа не грешила во откривањето и идентификувањето на произлезот и духовната инспирација на овие игри, но таа не успеала да ги уништи, бидејќи тие траат се до наши дни, одушевувајќи не со својата рудиментарна силина,
со својата композициона комплетност, со изобилството на символични елементи. Овие и сличните народни обредни игри, кои најчесто се сврзани со најзначајните моменти од човековиот живот, како што се, например, свадбените игри, или пак ја изразуваат човековата зависност од природата, зимските и пролетните обредни игри, ни ги откриваат корените и длабоката осмисленост на така наречената народна драма, предучувајќи ни го во прв ред нејзиниот синкретски вид, бидејќи во неја се обединуваат повеќе компоненти како што се музиката, танцот, мимиката, маските и слично. Претворајќи се од религија на угнетените и обесправените во религија на експлоататорите и угнетувачите, христијанската црква стигна и дотаму, што ликовите на овие скромни народни уметници и забавувачи започна да ги одразува на фреските, задолжително поврзувајќи ги нивните ликови со скрнавењето и ругањето на Исуса Христа. На фреските задолжително стоело и појаснувањето ругание Христово, што представувало посебна јавна осуда за овие скромни народни уметници, означени како деца на ѓаволот и блудот. Инаку зошто овие глумци скомрахи би биле жигосувани на фреските со нивните бели ракави, со нивните зурли и тапани инструменти кои и денеска се употребуваат. Можне карактеристично во оваа смисла е токму ваквата фреска во манастирот Старо Нагоричане, во близина на Куманово. Таа датира од почетокот на 14 век, кога е изграден овој манастир. Фреските ги работеле познатите зографи Михаило и Евтихие во чест на српскиот крал Милутин, кој го изградил овој манастир. Реалистичкото изобразување на оваа фреска ни овозможува да добиеме сосема јасна представа како изгледале тогашните глумци, со какви инструменти се служеле, како биле облечени, а индиректно како изгледала оваа нивна уметност. Очигледно е дека тие се луѓе од народот, и тоа од оној ист кој на фреската го гледа нивното ругање на Христа, односно нивниот настап, нивното, ако така може да се изразиме, позориште. Тие секако се стари познаници на овие прости луѓе кои се јавуваат во улогата на гледачи, па затоа е прашање дали селаните и војниците воопшто можеле да го сватат настојувањето на црквата, а уште помалку да ја поддржат нејзината осуда на своите омилени забавувачи. Во Лесновскиот манастир пак е изобразено оро, а свирачи се свети, што секако има подруго значење од што фреската во манастирот Старо Нагоричани. Од глумците скомрахи не се клонеле и македонските средновековни владетели. Еден од нив бил и Добромир Стрез, кој во почетокот на 13 век владеел со добро утврдениот град Просек, изграден на една од најзначајните стратегиски магистрали на патот помеѓу Скопје и Солун, и тоа токму пред неговата железна врата Демир Каписката клисура. Изграден на ретко погодно место, а покрај тоа укрепен и со ѕидишта, Просек представувал вистински бастион, пред кој поклекнувала дури и византиската војска. Но за нас овој средновековен град е значаен и по тоа, што во него, судејќи според многобројните житија од средниот век, било изградено и позориште, односно театар.
Сосема конкретни податоци за ова средновековно позориште, односно театар, ни дава житието на Свети Сава, што го напишал хилендарскиот монах Доментијан во 1253 година. Врз ова нова житие, во 1370 година, монахот Теодоси ќе напише ново житие, во кое мощне детално е опишано Стрезовото позориште, а тој токму поради овој грех ќе биде изложен и на јавна осуда. Во оригиналот може да се прочита следното: на том убок камени, древјен помостив, позориште свое сотвори. Поширокиот извод во превод значи: го утврди својот дом на скалата во погоре споменатиот просек, а таа скала беше многу висока, до 200 сежни и повеќе, под која тече голема река по име Вардар. На оваа, значи скала, откако ја премости со дрво, направи свое позориште. Кога несреќниот сакаше да се весели, тој седеше, пиејки на омразеното смртно седиште, играјки и веселејки се, а веселбата негова беше смртта човечја, и за мала кривица го осудуваше виновниот на смрт и заповедаше да се фрли од она страшно висока скала на она позориште. Дека се работи на вистина за позориште, односно за еден вид сцена, дознаваме и од похвалата на Свети Симеон и Сава, пишувана исто така од монахот Теодоси, и тоа во истиот временски период. Во неја тој зборува за скомрахи глумци кои изведуваат вредни бесовски игри, кои според него е штетно да се гледаат. Но пак, вели тој, има безумци кои горени од сонцето, идувани од ветрот и правта стојат докрај да го гледат тоа мрско позориште и да ги слушаат нечистивите скомрахи. Од укажувањето на Теодоси видовме дека се работи за позориште, за сцена, а не за борилиште, како што може на прв поглед да се свати. На него настапувале скомрахите, чиј изглед го видовме исто така на фреските во манастирот Старо на Горичани, како и во другите манастири. Со други зборови речено, античкиот бим, таа популарна народна уметност, продолжила на видоизменет начин да живее, да екзистира и низ целото наше средновековие, покажувајќи и изразувајќи ја исконската човекова потреба за смеја, за разонода, независно од настојувањето на црквата или било која друга власт да ја уништи, да ја ископачи, да ја искорени. Првата половина на 19. век, а посебно неговата средина, го представува оној пресуден междик за нашиот народ, која најави зората на нашата преродба, борбата за економска независност, за свој јазик и училиште, беше веќе разгорена, а тоа го овозможи и создавањето на првите никулци на македонската литература, во кои дојде до израз и напорот да се создаде македонската драма и театар. Заслугата за ова му припадна во прв ред, како што веќе напоменавме, на Јордан Хаджи Константинов Джинот, кој и покрај нечуените шиканирања и од страна на официјалната османлиска власт и од страна на духовната и црквена грчка власт, успеа да создаде диалогизирани драмски сценки, најавувајќи го почетокот на македонскиот театар. Јордан Хаджи Константинов Джинот е роден околу 1821 година во Велес, кој токму во овој период доживуваше видлив економски просперитет. Велешките трговци тргувале не само со поголемите градови во тогашната Отоманска империја,
туку и со сите економски поразвиени земји, како што се Германија и Австро-Унгарија. Токму овие развиени трговски и економски врски наложиле во Велес да биде отворено и првото трговско училиште, и тоа уште во 1857 година. Интересно е да се напомене дека во Велес уште во 1832 година постоела јавна библиотека, а поистакнатите велешани биле предплатници на книгите и весниците кои излегувале во Цариград, Белград, Пешта и многу други градови. Затоа е сосема разбирливо што татку му на Джинот, иако сиромашен клисар во црквата Свети Спас во Велес, го испрати својот син на школување дури во Самоков и Солун. Во 1832 година Јордан Хаджи Константино Джинот веќе е учител во својот роден град. Но од оваа година, па се до крајот на неговиот живот, тој ќе биде во постојанен судар со назадните општествени сили и поединци, а тоа во прв ред беше грчкото духовенство и назадните македонски чорбаджи, на кои им пречеле напредните идеи на Джинот, неговата упорност, неговата нескротливост. Затоа тој ќе почне да се сели од град во град, а во 1861 година, кога излезе зборникот на народни песни на браќата Миладиновци, тој ќе биде испратен на заточение во Мала Азија. На пат за Мала Азија, некој заптија ќе му го извади едното око. Но иако живееше под постојан притисок и надзор и во крајна сиромаштија и беда, Джинот се пројави како еден од најобразованите луѓе во своето време. Тој располагал со своја лична библиотека, а одржувал и постојани врски со Друштвото на српската словесност во Белград, доставувајќи му најразлични старини од Македонија. Како учител, Джинот се истакнал како борец за воведување на народниот јазик во училиштето, но исто така и како мощне совесен и далековит педагог, кој настојувал да ја подобри наставата, воведувајќи некои сосема нови методи во неа. Како резултат на ова негово настојување се и диалогизираните сценки кои започна да ги пишува Джинот и, како што веќе напоменавме, од 1851 година да ги објавува во Цариградски весник. Тие исти диалогизирани сценки Джинот ќе започне да ги изведува со своите ученици во училиштето Света Богородица во Скопје. Овие своевидни театарски приредби, кои ги поставија темелите на така наречениот училиштен театар во Македонија, се одржувале за време на празниците или на крајот од учебната година. По се изгледа дека Джинот ги ползувал овие пригодни моменти само како повод да ги изрази своите сознанија за состојбата во која се наоѓа неговиот народ, да придонесе за неговото будење и мобилизирање, за неговото просветување. Имајќи ги предвид диалогизираните сценки на Джинот кои се сочувани, тие може да се поделат во две основни групи. Првата ја сочинуваат сценките под наслов Минерва и 9 музи и остри меч, се разговарјат ради изгубена Болгарија и Сербија шетаеца в земји својих. Во нив Джинот ги изразува своите патриотски словенски чувства, гордоста дека е припадник на моќното словенско племе, но и жалоста дека неговата татковина се уште не е слободна, дека живее во мракот на незнаењето, препуштена на милост и немилост на најразличните поробувачи. Со се уште недоволно искристализирано национално чувство, а од друга страна и самиот во неволја, впрочем, како и сиот негов народ, Джинот во овие сценки ја величеше ту Србија, ту Бугарија, уверен дека тие се негови еднородни и еднокрвни најблиски сестри, бидејќи им е заедничка верата, јазикот и потеклото. Втората група ја сочинуваат поголем број морализаторско-дидактички сценки, во кои Джинот атакува на суеверието,
незнаењето, најразличните празноверја и предрасуди. Тоа се следните диалогизирани сценки: разговор или прави человек, училиште и учение, басна и други. Споредно соопштение на Джинот, објавено во Цариградски вестник, тој бил и автор на драмата во тричина Фијал Сократов и на конец Слово Сократово псевдополитице и Диониси Тиран, Дамон и Фидијас ради пријателство. Но бидејќи овие негови дела не се сочувани, не може со сигурност да се тврди дали се во прашање преводи или адаптации на грчки текстови или пак се оригинални негови драмски творби. Иако скромни по обем и квалитет, драмските обиди на Джинот имаат мощне големо литературно-историско значење. Тие се јавија во моментот кога заластари и македонската поезија и проза и со тоа беше докомплетиран еден неминовен културен и литературно-историски процес. Ако политичките, културните и историските услови низ кои се пробиваше нашиот народ беа значително поблагопријатни во времето кога создаваше и твореше Джинот, секако дека браздата што ја заора тој ќе дадеше значително поголем плод, воспоставувајќи еден траен континуитет во развитокот на нашата литература. Меѓутоа, плочата што неговата сестра Марија во 1883 година ја подигна на неговиот гроб, долго се чинеше дека ќе биде единствената трага што остана зад Джинот. Но тоа беше само привид. Неостварените идеали на Јордан Хаджи Константинов Джинот ги прифатија идните македонски поколенија, кои вооружени со неговата стрпливост и тврдокорност успеа во пламенот на културопросветната борба, во која изгоре Джинот, да го претворат во вооружена борба. Со тоа беа создадени значително поблагопријатни услови за развој на македонската литература на преодот помеѓу 19 и 20 век.